празнични денови во Бако. Купувајте здраво и сладко. Изненадувањето ве чека на каса. Бако е закон. Преглед на содржините во дневникот. Охридската локална економија не е во добра кондиција, сметаат стручните лица од Факултетот за туризам и гостителство. Охриѓани се поретко користат оджачарски услуги, бројни интервенции на пожарникарите поради неисчистен оджак. Обилни врнежи од снег и температури под нулата, надлежните подготвени за делување. Хан на средби со Заев, Груевски, Ахмети и Тачи. Дали изборите ќе бидат на 24 април? Со најавените содржини, но и со други информации, започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Данкат ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес преовладуваше облачно и врнежливо време со максимална дневна температура од 7 степени Целзиусови. Воздушниот притисок 1011 хектопаскали, а дуваше и умерен југозападен ветер. Во сабота Пиренејскиот полуостров, Франција и Велика Британија ќе бидат под влијание на антициклон кој ќе услови стабилно време. Во останатите предели од Европа ќе доминира циклонска циркулација која ќе услови врнежи од снег, а на Апенинскиот полуостров врнежите ќе бидат од дожд. Стокхолм и Осло со минус 10 ќе бидат најстудени европски главни градови, додека пак Атина со 17 ќе биде најтопол. На Балканскиот полуостров утре ќе биде облачно, студено и ветровито со врнежи од дожд и снег. Врнежи од дожд се очекуваат во Црна Гора, Албанија и Грција. Максималните дневни температури на Балканот од 1 до 10 степени Целзиусови. Во Македонија во сабота времето ќе биде облачно со врнежи од дожд, ветровито и студено. На 600 метри надморска висина се очекуваат врнежи од снег. Во доцните попладневни и во вечерните часови врнежите од дожд ќе преминуваат во врнежи од снег. Утринските температури ќе бидат всушност и максималните температури и ќе се движат од 3 до 9 степени Целзиусови. Во текот на денот тие ќе опаѓаат и ќе се движат во интервал од минус 4 до плюс 4 степени Целзиусови. Во Охрид во сабота времето ќе биде облачно со врнежи од дожд, ветровито и студено. Во доцните попладневни и во вечерните часови врнежите од дожд ќе преминат во врнежи од снег, ќе дува до умерен засилен североисточен ветер. Минималната температура 0, а максималната во Охрид до 6 степени Целзиусови. Во недела во Охрид ќе продолжат врнежите од снег, а времето ќе биде студено и ветровито, максималната температура до минус 1. Во понеделник се очекува умерено облачно време со провејување на слаб снег, ќе биде студено и ветровито, а максималната температура минус 1 степен. Во вторник и среда претежно сончево време со локална облачност, но многу студено. Утринските температури од минус 13 до минус 14, а максималната од минус 3 до минус 1 степен Целзиусов. Гледавте Метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Стоп шоп акција. Биоактив за перење 5 килограми 279 денари. Орнело мекнувач 89 денари. Playboy гел за туширање 79 денари.
ARVIC Refill 149 денари. Violeta Sjaj, литар плюс половина литар, 89 денари. Stop Shop, најблиску до вас. Вашиот прв кабелски оператор. Не сте сигурни кое моторно масло е соодветно за вашиот автомобил. Обратете се кај експертите за масло Пенасол и решете ја дилемата. Единствено масло на пазарот во Македонија кое е произведено во Германија. Телефон 02-310-9258. Достапно во сите подобро снабдени продавници за автоделови во Охрид и Струга. Добро вечер. Го следите првиот дневник на телевизија ТВМА. Штабот за заштита и спасување на координација воочи најавените обилни врнежи од снег и изразито ниските температури на крајот од неделава. Оттаму велат дека сите служби се екипирани и кадровски и технички како би овозможиле нормално функционирање на градот. Апелираат за кооперативност и од граѓаните во делот на чистење на снежните наноси од своите дворови и дуќани, но и преземање на соодветни подготовки за најавените врнежи од снег. Најавениот зголемен снежен бран и температури до минус 16 степени Целзиусови, кои се очекува да ја зафати територијата на Охрид овој викенд, почнувајќи од сабота попладне, ги алармираше службите во рамки на Обштинскиот штаб за заштита и спасување. Тие денес на координативен состанок разговараа за тоа што е преземено од сите чинители, како би се овозможило нормално функционирање на градот и службите во пресрет на најавите за обилни снежни врнежи. Митко Темелковски од Регионалниот центар за управување со кризи, вели дека сите субјекти во рамките на Обштинскиот штаб за заштита и спасување ги презеле сите подготвителни активности за справување со врнежите од снег, што во делот на ангажирање на оператори кои ќе работат на терен, што во набавка на абразивни средства. Целокупниот простор на Обштината е поделен во 4 така наречени пакети, каде што строго според програма која што има усвоено и Советот на Обштината, се распределени конкретно и прецизно овај правците и приоритетот на действување на избраните оператори, а централното градско подрачје и понатака Охридски комуналецки го менаджира како јавно предпријатие кое што и во претходните години го покриваше тој простор. Ангел Јанев од Обштинскиот штаб за заштита и спасување вели дека е потребно да се офатат три сегменти како не би ни се повторила ланската кризна ситуација. Тој го посочи функционирањето на магистралниот пат Охрид-Скопје во делот од пресека до Охрид, делницата од Охрид кон Битола, како и Охрид како една функционална целина. Јанев коментираше и околу функционирањето на јавното предпријатие Македонија пат како еден од клучните елементи. Македонијат пат би требало да се заврши работата. Ние представникот на Македонија пат е дел од овој кризен штаб за заштита и спасување. Тие ни рекоа дека имаат значи на располагање возила. Денес до вечер очекуваат уште едно возило. На нас тежината е сега во овие неколку 3-4-5-6 дена за време на празниците. Јас искрено се надевам дека воопшто нема да има застој нити за нашите граѓани сограѓани, ниту пак за гостите кои што ќе гравитираат кон Охрид и се разбираат до Охрид безмерно да се вратат во нивните места на живење.
Максимална кооперативност за беспрекорна функционалност на сообраќајот во време кога се предвидуваат обилни врнежи од снег, ветуваат и од СВР Охрид. Ке направиме се преку поставување на сообраќајни пунктови да ги елиминираме сите проблеми во делот на сообраќајот и да бидеме превентивно поставени со цел да ги почитуваме наредбите кои што ќе се добијат или препораките кои што ќе се добијат од Автомото Сојузот на Македонија, од Обштинскиот штаб и така натаму, и да не дозволиме сообраќај на оние патни правци каде што ќе има соодветна забрана. Исто така, полициските службеници ќе бидат превентивно поставени и низ сообраќајниците во централното градско подрачје, но и во делот кон граничните премини Свети Наум и према Кјафасан. Од Обштинскиот штаб за заштита и спасување, како еден од заклучоците на денешниот координативен состанок, донесоа и соопштение со кое апелираат до граѓаните на Охрид максимално да го почитуваат законот за јавна чистота во делот на чистење на своите дворови, просторот пред своите куќи и дуќани од наносите на снег, како и навремено отстранување на своите возила од градските коловози, како останатите служби би можеле непречено да ги извршуваат своите задолженија. Во оваа насока, од штабот порачаа дека благовремено ќе биде ангажиран и Обштинскиот инспекторат во случај кога граѓаните нема да ги почитуваат предвидените мерки. Поради најавите за обилни врнежи од снег, за утре, 16 јануари, во периодот после 17 часот, од СВР Охрид апелираат за отстранување на возилата и непаркирање на следните улици. Димитар Влахов од гимназијата до пресекот со Македонски просветители и од улицата Партизанска до пресекот со Македонски просветители. Потоа, на булеварот Туристичка од Халк Банка кон излезот на Охрид во двата правци, улиците Илинденска и Цар Самуел и Кирил и Методи кон пресекот со улицата Гоце Делчев. Охридската локална економија не може да се каже дека е во добра состојба и кондиција, сметаат стручните лица од Факултетот за туризам и угостителство. Но сепак, сметаат дека позитивен сигнал во оваа сфера може да дадат двете браунфилд инвестиции кои ги имаме во Охрид, ОДВ Електрик и Костал, кои вложија по 15 милиони евра, а најавија и над 1000 вработувања. Охрид не може да се пофали со поволна економска клима. Доцент доктор Александар Трајков од Факултетот за туризам и угостителство подсетува дека Охрид во минатото бил град во кој во доходот учествувале повеќе големи производствени компании кои пред се се занимавале со извоз и ги пласирале своите производи во земјите од поранешна Југославија, Европа, па дури во целиот свет. Додека пак денес имаме мал број производствени компании и во доходот доминираат фирми кои доаѓаат од услужниот сектор, како што е туризмот, угостителството, транспортот, образованието, трговијата и правните услуги. Експертите сметаат дека економската состојба е тешка од аспект на двата горливи проблеми, невработеноста и селувањето на младите. Според податоците на Државниот завод за статистика е повисока дури од просечната невработеност во Република Македонија, тука пред се се мисли на невработеноста на младите, а потоа проблемот на иселувањето на населението, кој што е најинтензивно во споредбено со другите градови во Република Македонија, а сето тоа е во тесна врска со првиот проблем кој што веќе претходно го споменавме. Овие два се и многу добри индикатори за тоа каква е всушност економската состојба во Охрид. Стопанството изминатиот период во Охрид не може да се каже дека е во добра состојба и кондиција, вели професор Трајков. Додава дека двете нови инвестиции, како и новото автопатско решение Охрид-Кичево, позитивно би можеле да влијат врз стопанството во Охрид. Ќе го зголеми прометот, се очекува да го зголеми прометот на стоки и да понуди алтернатива не само за охридските компании, туку и за другите компании во Македонија за користење на пристаништата кои што се на Јонското море и на Јадранското море, тука пред се мислам Бар и Драч, кои што може да бидат алтернатива и на пристаништето во Солун. Со овие две нови инвестиции очекувам зголемување на не само на вработеноста, туку веќе гледам и според податоците на Заводот за статистика дека најголем дел од извозот во Република Македонија го создава токму компаниите кои што се наоѓаат во технолошко-индустријските развојни зони. Почекувам токму овие компании да влијат и на подобрување не само на општата економска клима во Охрид, туку и во Република Македонија преку стимулирање на извозот и подобрување на брутодомашниот производ, имно поголемо влијање.
Сепак, професор Трајков очекува да се подобри економската клима во Охрид, вели оптимист сум по природа и се надева на подобра иднина за која ќе мора сите заеднички да работиме. Охриѓани се поредко користат оджачарски услуги. Тоа го покажува билансот на интервенции на територијалната противпожарна единица, кои говорат дека само годинава, за 15 дена, се случиле 15 пожари, од кои 12 биле поради неисчистен оджак. Неисчистените оджаци представуваат темпирани бомби. Во секој момент, поради неисчистен оджачки канал, може да избие пожар и да предизвика голема катастрофа, не само за собствениците на куќата, туку и за објектите во пошироката околина, велат од територијалната противпожарна единица од Охрид. Според податоците кои ни ги пренесе заменик командирот Горан Марковски, од почетоков на годинава до денес имале 15 интервенции, од кои само 12 отпаѓаат на пожари од оджаци. Со правилник од Дирекцијата за заштита и спасување назначено е дека најмалце годишно два пати треба да има чистење на оджачките канали и тоа пред почеток на грејната сезона и после завршување на грејната сезона. А исто така се зависи и од пречникот на оджакот и од самата горива материја, односно дрва кои ги гориме. Колку дрвото е посуво, колку има помал процент на влага во него, самиот оджак ќе функционира подобро и нема да е изложен на таложење на сади, а со тоа и затнување и создавање на опасност од палење на самиот оджак. Охриѓани треба да обрнат поголемо внимание на овој проблем, бидејќи чистењето на оджаците е многу сериозна, но крајно маргинализирана работа. Додаде дека многу специфична била работата во колективните стамбени згради, бидејќи станува збор за повеќе станари кои се поврзани на една вертикала. Често пати имаме, значи, станари, имаме станови кои се користат само како викенд станови. Тука доаѓаат, значи, граѓани од другите градови од нашата република во летниот период. Тоа ни представува исто проблем кога ќе е запалена така некоја вертикала. Ние, значи, не сме во состојба, не сме во можност да влеземе во тој стан и да провериме дали има некоја опасност за да може да се прошири пожарот и во тој стан, значи од оджачкиот канал да може да се прошири во тој стан. Најдобро е, значи, да преку советот на граѓани, преку тој совет што го има во секоја стамбена зграда, со парични средства да се покрие трошокот за чистење на оджачкиот канал. Територијалната противпожарна единица реагира доколку се случи пожар. Во рамки на оваа служба не функционира оджачарска служба, бидејќи тоа било сосема друга дејност, нагласува Марковски. Тој смета дека сериозно треба да се размислува за оформување на една таква служба, која ќе има посебна опрема, униформи, специјален оджачарски алат и се тоа да биде законски регулирано. Со оформување на една таква служба ќе се намалат пожарите на оджачките канали што представуваат потенцијална опасност за зафаќање на целиот објект, ќе се намалат нашите интервенции, ќе се намали потрошувачката на гориво овдека во пожарна, ќе бидеме повеќе спремни за поголеми интервенции да излеземе и на време да ги завршиме. Чистењето на оджаците може да чини од неколку стотини до над 1000 денари во зависност од димензиите на оджакот и методите што треба да се применат. Поради трошокот, многу семејства самите чистат, не ангажираат професионалци, а има и такви кои со години не им обрнуваат внимание на оджаците, па се доведуваат во опасност и самите и своите соседи. Во ТВМ Ретро, прилог од 2007 година. Во него ќе се подсетиме на проблемите со кои се соочуваа вработените, но и 25.000 пациенти од маларична и одделението на итната медицинска помош. Недостатокот на грејење и несоодветните просторни услови само дел од тогашните проблеми на оваа здравствена установа. За моменталните случувања во здравствениот дом Охрид се огласи и синдикатот. Отаму велат дека е создадена крајно неповолна ситуација, како за персоналот, така и за околу 25.000 граѓани кои се лекуваат тука. Маларична е, со години се развлекува тој проблем за изградба на маларична. Стварно, за жалење се луѓе во што работат сега, што се приватизира и работат во мизерни услови. Стварно, да им помогнеме и на тие луѓе.
затоа што нема никакви услови на работа. Без грејење во крајно несоодветни просторни услови видлива е нервозата кај медицинскиот персонал и кај пациентите во преполната студена чекална. Сето тоа создава слика како тука времето да запрело со децении наназад. Од наши извори дознаваме дека врз лекарите по обшта медицина се врши притисок да подпишуваат спогодбени откази кои не се правно издржани бидејќи се води судски спор. Тие сепак упатуваат апел до пациентите да бидат стрпливи да издржат заеднички настанатата ситуација. Состојбата не е ништо подобра нити во службата за итна медицинска помош. Во оваа служба 38-те вработени лекари, сестри и возачи работаат во несоодветни услови и располагаат со застарен возен парк со кој треба да пружат итна медицинска помош. Посебно се воочливи овие проблеми по поделбата на здравствениот дом и општата болница. Верувајте ми, никогаш не се водело сметка за брзава помош. Никој пат. Секој пат се гледало нешто, приоритет се давало на нешто друго. Да речиме, најдобрите возила ни ги зеде општа болница горе. Темпрата, ладата, сите тие возила ни ги зедоа таму. Никој пат за ништо не прашале нас. За навремено и соодветно давање на итна медицинска помош од синдикатот вела дека се потребни современи возила опремени со ЕКГ и дефибрилатори. Од синдикатот им преостанува само да упатат апел до градот и релевантните структури за обновување на возниот парк и изградба на современа поликлиника. Еврокомесарот Хан на Средбисто Заев, Груевски, Ахмети и Тачи. Доаѓањето на Хан се поклопува со рокот за исполнување на обврската од договорот за изворна техничка влада со нов привремен премиер, чија единствена задача ќе биде спроведување на изборите закажани за 24 април оваа година. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан денеска оствари одвоени средби со лидерите на четирите најголеми политички партии во земјата, а подоцна се очекува и заедничка средба по која би требало да бидат познати и одговорите на преостанатите прашања во врска со спроведувањето на договорот од Пржино и одржувањето на предвремените парламентарни избори кои според договорот треба да се одржат на 24 април годинава. Лидерот на СДСМ Заев по средбата истакна дека обврска на сите партиципиенти во овој процес е чесно да пристапат пред граѓаните, гарантирајќи им слободно изразена волја. Премиерот и лидер на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, посредбата со еврокомесарот Јоханес Хан истакна дека изјава поврзана со денешните средби ќе даде кога ќе дојде време. Председателот на ДУИ Али Ахмети посредбата изјави дека се надева оти во текот на денот ќе биде постигнато решение околу датумот за одржувањето на предвремените парламентарни избори и дека се разговара околу за него неколку технички прашања, односно методологијата за прочистување на избирачкиот список и прашањата за медиумите. И лидерот на ДПА Мендух Тачи пред средбата посочи дека остануваат на ставот закажаните предвремени избори дека не треба да се одложуваат. Од Европската комисија во Скопје најавија дека по поединечните средби еврокомесарот во текот на денот ќе има и заедничка средба со партиските лидери на која се очекува да присуствуваат и евроамбасадорот Айво Орав и амбасадорот на Соединетите Американски Држави Джес Бейли. Писмото со најавата за оставката на премиерот Никола Груевски е пристигнато во собранието, но седница на која треба да се утврди оставката не е закажана. Според соопштението од кабинетот на председателот на парламентот Трајко Велјановски, ќе се следи исходот од денешните политички разговори со посредство на меѓународната заедница. Формирањето нова преодна влада зависи од тоа кога дефинитивно ќе се одржат изборите, затоа што во законот за влада е наведен термин за формирање 100 дена пред избори. Дали ќе се одржат или ќе се одложат? Ако има избори на 24 април, односно ако партиите се држат до протоколот од 15 јули, денеска до полнок треба да се одржи итна седница на собранието на која Емил Димитриев ќе биде назначен за премиер. Доколку биде донесена одлука за одложување на предвремените избори за јуни или за септември, веројатно нема да биде активирана ниту оставката на Груевски. Според процедурата, откако на седница ќе биде утврдена оставката, председателот на државата ќе треба да му даде мандат на новиот премиер, кој потоа треба да состави преодна влада, па да се закаже седница на која пратениците ќе гласаат за предлогот. Во продолжение изборот вестите кои ги пренесува светските новински агенции.
Автобус со 30 на бегалци од Сирија е на пат од Јужна Германија кон Берлин, откако локалниот политичар Петер Драер од областа Ландсхут ја спроведе најавата дека ќе ги испрати бегалците на канцеларката Ангела Меркел, ако во неговата област веќе нема да може да обезбеди сместување за нив. Во Германија расте загриженост за тоа како ќе се справи со 1,1 милион азиланти кои пристигнаа во земјата минатата година. Драер рече дека сака да испрати порака дека политиката кон бегалците не може да продолжи вака. Минатата година тој предупреди Меркел дека Ландсхут до максимум ги искористил капацитетите за сместување на баратели на азил. Луѓето што се испратени со автобусот веќе добиле азил и доброволно го прифатиле патувањето. Турската полиција денес притвори 12 од над 1000 академици кои подпишаа декларација со која се осудува воената операција против курдските бунтовници во југоисточна Турција. Притворените академици се предавачи на Универзитетот Кочаели од северозападна Турција. Според турските медиуми, полицијата планира апсење на уште 9 академици од истиот универзитет. Обвинителите вчера покренаа истрага против академиците поради можни обвиненија за навреда на државата и покренување на терористичка пропаганда во корист на курдската работничка партија. Во декларацијата потпишана од повеќе од 1000 академици од Турција и од други земји, се апелира до турските власти да ги запрат масакрите. Подписниците побараа и обновување на мировните преговори со бунтовниците. На неголемото бразилско пристаниште Сантос се надвисна облакот токсичен газ предизвикан од експлозија во складиште на една хемиска фабрика. Градоначалникот на Сантос, Марио Антонета де Брито, апелираше до неговите сограѓани да останат во своите домови и да не се изложуваат на дождот од токсичниот облак, бидејќи тој содржи хемиски елементи кои би можеле да предизвикаат изгореници на кожата. Според представници на фабриката Local Frio, експлозијата настанала кога контейнери со киселина и средства за дезинфекција дошле во допир со дожд, што предизвикало хемиска реакција. Како што јави BBC, по експлозијата спроведена е евакуација на вработените во фабриката и на жителите на околните куќи. Неколку лица побарале лекарска помош, жалејќи се на проблеми со дишењето. Номинациите за 88-те Оскари беа објавени во Сэмюел Голдвин театарот во Беверли Хилс. Актерот Джон Красински, председателот на Академијата Шерил Бун Айзак и режисерите Гилермо Дел Торо и Англи ги објавија номинациите во сите 24 категории. Во категоријата за најдобри визуелни ефекти за Оскарот ке се борат Екс Макина, Мед Макс Фюри Роуд, The Martian, The Revenant и Star Wars The Force Awakens. Компанијата FX Trix учествуваше во визуелните ефекти на два од номинираните филмови The Martian и The Revenant, филмови кои се борат и за титулата «Најдобар филм». Кристијан Даниловски и Миливоје Джорджевич, собственици на FX Trix, се задоволни од објавените резултати на Академијата. Филмот The Revenant води со номинациите со бројка од 12, а го следи Mad Max Fury Road со 10 и Martian со 7 номинации. Ова е се што подготвивме за првиот дневник. Пријатно!